Добро вечер, почитувани гледачи. Во минутите што следуваат, разговараме со Стефан Андоновски, советник во град Скопје, во Советот на град Скопје од ВМРО ДПМН и секретар за меѓународна политика во партијата. Добро вечер, Андоновски. Добро вечер, благодарам за поканата. Полицаец пред секое училиште, заклучени школски влезови, забранет влез во училиштата за сите, освен за ученици и наставен кадер. Ова накратко и неофицијално е она што го договорија попладнево премиерот Ковачевски со министрите за полиција, за внатрешни и за образование Спасовски и Шакири, по сајбер заканите кои веќе долго време се во училиштата и наставата да почне да се одвива како што треба, како што е по протокол. Опозицијата бара одговорност и од шефот на државата, председателот Христијан Мицковски, денеска побара извикување на Советот за безбедност. Како градот Скопје, бидејќи најмногу се заканите тука и вие како советник во Советот, реагирате на ова? Прво морам да искоментирам дека премиерот го нарече кибернетска војна, дека сме биле во кибернетска војна. Јас мислам дека станува за епска кибернетска неспособност на оваа влада. Одново едноставна причина што пред 3 месеца во едно соседно студио на вашава телевизија дискутиравме за истиот проблем со бомбите и јас тогаш реков дека потребен е резолутен системски одговор веднаш. Помина 3 месеца од тогаш, системски резолутен одговор нема, а една од мерките кои што денеска им беше кажувана на директорите на училиштата усно од полициски службеници, кои што до кои што информации дојдов и јас и претставувачот Мицковски денеска зборуваше за нив, е дека не треба да им обрнуваат внимание на меловите ако тие стигнат. Односно, или воопшто да не ги отварат мејл адресите. Тоа им било кажано усно, без допис, официјален од МВР или од Министерството за образование и наука, и настана дополнителен хаос денеска во текот на денот во училиштата, затоа што директорите се наоѓаат во една многу непријатна ситуација, ема од една страна да не ги отварат меловите и да има некоја дојава да не реагираат, од друга страна ќе треба да снесат целата одговорност како директори зошто не изреагирале и не ги евакуирале децата. Многу е доцна. За било која од овие мерки што вие ги кажувате е многу доцна, затоа што помина 5 или 6 месеци во кои што децата оставени на милост и немилост на ваквите мејл адреси. Добро, имаше неколку алтернативи, преминување на онлайн настава и слично на што реагира веднаш родителите. Кажам, онлайн настава не е решение. Нешто слично се случува и во соседството со овие дојави на бомби. Мислам дека не се случува во волкав интензитет, не се случува секаде и најдоа начин да се справат другите држави, затоа што постои начин да ги одбраните и мејл адресите и електронските системи на училиштата, но тоа до сега не се прави, а овој начин да се игнорира дека постои некоја дојава, мислам дека е најнесоодветниот можен и овој начин да сега се дискутира за некој предлог упатства полицијата да стои пред вратите, мислам ве молам што правеше полицијата пред 5 месеци, зошто тогаш веднаш не изреагира, ако гледаме дека навистина е алармантна состојбата. Како град Скопје, ние и градот генерално нема големи надлежности во смисла на функционирање на наставата, но можам да кажам дека да, но средните училишта намо каде што имаше најмногу дојави за бомби, се под ингеренција на градот Скопје. Точно така, наставата сакам да кажам не е под во делот на град Скопје, тоа го одлучува Министерството за образование и наука, но можам да кажам дека силно се залагаме против онлайн настава затоа што тоа не е решение на проблемот, дополнително ги затвара децата, дополнително им ствара и ментални и секакви други проблеми, затоа што видовме како беше за време на короната и не е начин да ги затворите децата, затоа што дојавите ќе продолжат. Во исто време, како град Скопје, ние се залагавме за поставување на ова приватно обезбедување, тоа сега веќе и се случува во поголемиот дел на средните училишта, но гледаме дека проблемот е многу поголем. Да, но обврска за приватното обезбедување е на училиштата или на градот, финансиски зборувам? За жал не е доволно регулирана таа област и ми се чини дека моментов, бидејќи години наназад имаше приватно обезбедување во секое училиште и во основно и во средно, што беше обврска на градот, на општината. Во последниот период во голем дел од училиштата нема приватно обезбедување. Тоа е затоа што градоначалничката минатата година, сега да не звучам политички, но направи еден екзибиционизам во кој што сакаше да го укине приватното обезбедување и градот Скопје да има свое, да најми и обезбедувачи, луѓе и тие да бидат обезбедување. Кога тоа се покажа како непрактично, не беше возможно такво нешто да се донесе како одлука на совет, се одеше 3 чекора назад, па се обидува секој училиште само да распишува огласи, да склучува договори, тоа зема доста време крајот на минатата година.
Да, и факт е дека е мал година... бројот, скоро и да нема 2-3 средни училишта кои се под ингеренција на градот Скопје имаат приватно обезбедување. Да, малку се. Малку се, затоа што требаат делот, многу сериозен дел од собствени трошоци, од собствени приходи да ги издадат овие трошоци и дел да дојде од дотација од градот. Мислам дека има некој посериозен проблем. Да, кога но... смека и дотациите ки средни во училишта, Блиц одговор, пред 9 месеци Советот донесе одлука по барање на градоначалничката Арсовска за помошните простори и физкултурните сали во средните училишта да преминат во стопанисување на градот. Сега Советот пред некој ден ја преиначи одлуката. Градоначалничката Арсовска рече дека нема да ја почитува. Да, најнова информација е дека градоначалничката потпиша решение со кое што нема да ја стави во функција оваа нова одлука и ние против тоа ќе се бориме на следната седница на Советот. Имено ќе бараме повторно изгласување на одлуката, таква е процедурата, а таа ќе треба потоа веднаш да потпише и ако смета дека треба да бара мислење од Уставниот суд, ние сме подготвени правото на децата на спорт да го браниме и пред Уставниот суд на Република Македонија, затоа што на овој начин се покажа дека не функционира системот. Кај сите училишта и други културни установи кај што прекинаа договорите завршија заради времето, ниту еден договор не е потпишан. Што значи училиштата го изгубија и тој дополнителен приход кој претходно го има од издавање на спортските сали, спортските терени, некои други помошни простори за школи за странски јазици и така натаму. Сега тоа се избришано, не постои секдека што истекао договорите, но најалармантниот проблем се појави во Ѓорче Петров во спортската сала, каде што стотици деца, но и спортисти, професионални спортисти, тука ќе го спомнам ракометниот клуб Ѓорче Петров и машката и женската екипа, која што женска екипа се надпреварува и во европските надпреварувања, немаат простор да се да тренираат, да се надпреваруваат, затоа што ова право им беше земено. Добро, дотолку повеќе што ова за училиштето, особено за средните, беше убав, дополнителен екстра приход, со кој може да го покријат и трошокот за обезбедување. Тоа е да обезбедат... Кажано меѓу услови за спортување, да. Да се кажува. Хаосот со бомбите се надеваме дека ќе се реши. Барем деновиве протоколот кој беше најавен ќе биде елаборирани и разработен. Но хаосот во градскиот превоз во Скопје продолжува. Има најава, има постигнато начелен договор, барем така рекоа од приватните превозници дека по 20 март ќе почнат да возат. Дека долгот од 1,5 милион денари ќе им биде исплатен на превозниците. Е, сега прашањето, имаше или немаше долг кон превозниците и зошто мораше да се случи ваков колапс на градскиот превоз? Ќе се согласам со вас дека колапс на градскиот превоз постои веќе подолго време, од отприлика октомври месец. И дека ново прашање директно ќе треба нистиот начин да го поставите на градоначалничката, зошто цели тие три месеца ги навредуваше приватните превозници како биле криминалци, како ќе им поднесала кривични пријави и така натаму, без да им ги исплати признаените долгови. Јас и тогаш зборував на неколку седници на Советот, долговите се признаени чим вас ви влегле во сметководствена евиденција. Чим вие сте ја примиле фактурата и сте рекле да ќе ја платам, тие се веќе признаени, сакала таа устно да ги признае или не. Сега веќе според превозниците веќе им се признаени долговите. Јас сакам да ја видам таа спогодба, нема како Совет никаква информација немаме што содржи формално спогодбата која што ја постигнале и дали е тоа уште една низина лага дека се спогодила или на вистина има нешто. Но ако таа спогодба содржи камата, затоа што законски им следува камата од неисплатените фактури, еве јас можам од оваа емисија да најавам дека и јас и ние како советничка група ќе поднесеме кривична пријава и против градоначалничката и против директорот на ЕСП за тие камати кои што ако се договориле да им ги исплатат дополнителните камати, затоа што тоа е директно штетување на буџетот на град Скопје. Затоа што буџетот на градскопе се префрлаат пари за ЈСП, а ЈСП ги исплаќа, треба да ги исплаќа приватните превозници. Ако ЈСП се договори во оваа формална процедура дека ќе им исплаќа на приватните превозници основица тоа што го должи плюс камата која што е истечена од ноември до денеска, ние ќе поднесеме кривична пријава за таа разлика во сумата. Во барем објаснувањето од приватните превозници, од новиот преговарачки тим, стои дека било разговарано и за некои субвенции на превозниците во делот на осовременување на возниот парк. Апсолутно никаква информација немаме како Совет, што се договарале, што преговарале, што постигнале како преговор. Знам дека градоначалничката имаше еден, во програмата имаше ставено дека ќе субвенционира кај автобускиот превоз поставување на
овие за газ, што се за плин, резервари каде што тоа е можно и некој тип на осовременување на автобусите. Ако е во таа насока, треба да ги видиме деталите, тоа би било позитивно, но не знам во каква насока се тие субвенции и што се договарале детално. Гледате, за жал, одделен е Советот, и мислам дека никој во Советот, па дури и луѓето кои што ја поддржуваат Даниела Арсовска, не знаат што градоначалничката преговара. Буквално немаме никаква информација. Изненадени ли сте, Андоновски, од ваквиот однос на Арсовска, со оглед на фактот што вие бевте тие кои цело време бевте заедно со неа во кампањата и го баравте гласот од народот? Изненаден сум, но многу повеќе сум разочаран исто како и граѓаните, затоа што ова Арсовска сега не беше Арсовска од кампањата. И можам да ви кажам дека во бројните дискусии кои што ги имавме пред почетокот на кампањата, за време на кампањата, стануваше збор за целосно друга личност, која што не само што кажуваше дека ќе работи со нас, кажуваше дека ние сме и најпотребни. И дека секој од нас, како советници, не како партија, како советници, ќе биде вклучен целосно во незината работа, со овие зборови ќе доаѓате да ми помагате, затоа што јас не можам се сама. Видовме од првиот ден, не од денот кога се раздвоја патиштата. Од првиот ден таа започна се затвара во еден незин круг и упаво го кажа еден колега советник баш на седница, таа е како мало дете кое што оди низ дома и крши работи по дома и обвинува, си ги обвинува своите да, но топката, други другарчиња но, дека се но топката се скрши токму кај прочистителната изградбата и тендерот за прочистителна станица на Вардар, вреден над 136 милиони евра на водовод и канализација, серија на обвинувања. Дали и какви информации имате во врска со овој тендер, бидејќи гаранте и државата? Овој тендер гаранте државата, но многу поважно е сликата на Македонија пред Европска унија. Буквално ова е тој проект, еден капитален клучен проект кој што држава го има, во кој што ќе покажаме дали знаеме да работиме или не знаеме да работиме како држава. И во овој случај истото однесување скрши нешто, остави каже дека некој друг е виновен. Градоначалничката во даденава ситуација се закануваше со кривични пријави кон поранешниот директор Перински. Од тогаш да потсетам јавноста, таа има променет уште еден директор. Значи дојде уште еден директор после тоа на водовод, направи уште една промена. Сега имаме трет човек таму позициониран. Не знам дали тој ќе заврши работа, но кривично пријава дека тој со рацете во медот сака да злоупотребува комисијата. Добро, вие како совет, нема ништо која ингеренција имате за тендерот? Ние во врска со тендерската постапка немаме надлежност освен надзор на извештаите кои што ќе доаѓаат од водовод, немаме да речеме оперативно да номинираме членови во комисијата. Беа обвинувањата на Арсовска дека не добивала никаков извештај од разрешениот Перински за ниту до Перински, затоа што тој даваше годишниот извештај за водовод беше уште пред времето на Перински, значи та за претходната година, но првпат извештај сега добивме годишен од водовод кој што не зборува ништо за јавна набавка и можам да кажам дека моите информации говорат дека веќе е избрана компанија која што не ја одговара очигледно на градоначалничката и заради тоа договорот не е потпишан. Инаку веќе од страна на постоечката комисија која што функционира во рамки на водовод е веќе избран понудувач кој што треба да ја гради оваа пречистителна станица, одобрен е од кредиторот и одобрен од меѓународните партнери, но тоа е заглавен во некоја од фиоките на градоначалничката. Добро, денеска затоа што најверојатно не одговара, тоа се информации. Денеска новата министерка за животна средина рече дека очекува до 2030 година да биде изградена. Нешто како датумот ова станува со пречистителната станица. Јас очекувам градоначалничката, ако веќе има договор кој што е на маса и кој што е одобрен од меѓународните партнери да ја подпише, а потоа ние како совет ќе се залагаме, се надам и таа ќе се залага што побрзо. Тоа да не биде 2030, да биде 2027 година, затоа што првичните прогнози беа до 2025 година. Ова поместување од 5 години. Овие минути за вечерашниот разговор ги поделив на два дела. Првиот беше како советник во Советот од ВМРО-ДПМН на град Скопје, а вториот како меѓународен секретар на ВМРО-ДПМН. Што вели меѓународната заедница во контекст на најновите случувања во законодавниот дом и на политичката сцена, со оглед на фактот што веќе сега имаме ново, зголемено парламентарно мнозинство, како што сакаат спротивната страна да вика?
Јас не го гледам зголеменото парламентарно мнозинство, 65, 64, 62 на некое гласање. Мислам дека и деновиве нема да има кворум за работа во собранието, затоа што ова беше едно прикрпување во служба на Артан Груби. Значи, не во служба на владата, не во служба на Македонија, не во служба на напредокот на Македонија понатаму, не во служба на реформите, слушавме европски реформи и така натаму, туку во служба на малата клика околу Артан Груби, за да се ја заштитат фотелјата уште наредниве 10 месеци. Јас не очекувам повеќе, затоа што гледате дека интерес на таа клика е како да се купи ефтино хотел на Попова Шапка. Не знам кој може да купи хотел за 600.000 евра. Значи, не познавам таков човек во Македонија кој што, освен овие пријателите на Артан Груби, кој што можат да купат хотел за 50.000-60.000 евра. Така што тоа беше суштината на промената на владата. Мислам, но дека... има најави дека и други политички партии, како без од албанскиот политички блок, да го зголемат мнозинството и да влезат во владата, но ништо без пратеници од ВМРО ДПМН за гласање на две третини и отварање на уставот. Да, јас намерно не отидов кон отварањето на уставот, затоа што по сите анкети последни граѓаните не го гледаат како приоритет отварањето на уставот, промената на уставот. Туку имаат многу сериозни други приоритети. Дали некоја друга партија ќе влезе или ќе излезе од владата, тоа е нивна одлука, но по примерот на определени помали албански политички партии се покажа дека е погрешна одлуката. Видете во каква ситуација е сега Алтернатива, која што влезе да ја спасува владата, беше избркана буквално од таа влада без да се согледа нивниот став. Има сериозни министерства, сега се тргнати со сама на страна, така што се надевам дека ќе размислат добро и за иднината на Македонија, сите политички партии, но и за собствената иднина политичка, дали е паметно да влегуваат во влада на која што и се одбројани деновите и која што апсолутно не покажа никакви развојни модели, никаква борба против корупција. Можна ли е во контекст на ова лидерска средба за отварањето на уставот? Неколку пати се случија такви средби, на кои што ние неколку пати дававме предлози и идеи уште пред да се направи оваа глупост, во која што се прифати уставни промени без да се консултира никој. И сега, искрено, не гледам простор и причина зашто повторно би се седнувало на маса, затоа што ставовите наши се многу јасни, кажани неколку пати назад, можеа да бидат земени предвиди пред да се прават овие грешки. И мислам дека најдобра една средба би била да се договориме околу терминот за изборите парламентарни во Македонија. Во редовниот термин, бидејќи времето за предвремени како да поминува, бидејќи и рокот што го даде Мицковски веќе е поминува. Се согласувам, можно е да се одржат избори без таа техничка влада, ние немаме никаков проблем, но ако веќе владата се плаши и не е подготвена, мислам дека треба да се разговара за доколку се оди на редовни избори, тогаш ВМРО ДПМН ќе бара техничка влада 3 месеци. Па, или не сум сигурен, затоа што мислам дека многу важно се спојат ако веќе се случуваат 24-та година изборите со парламентарните за председателските. Македонија нема пари за трошење за организира два циклуса во два месеца и нема потреба од тоа, но се уште се залагаме за предвремени избори оваа година без до крајот на пролета, летото да речеме, без таа техничка влада, затоа што немаме потреба од тоа. Подготвени сме се соочиме со граѓаните. Стефан Андоновски, советник во Советот на град Скопје од ВМРО ДПМН и меѓународен секретар во партијата, беше вечерва во 10 минути. Андоновски, благодарам. А вам, почитувани, ви благодарам за вниманието и останете на оваа фреквенција. Следуваат вестите.